Добро вечер, јас сум Боријан Јовановски, гледате Отворено студио. Тема на ова издание на Отвореното студио е непотизмот. Тема која на деновиве јавноста реагираше бурно на повеќе случаи објавени во врска со вработување на роднини, близки, на функционери во власта. На оваа тема го повика вечерва во Отвореното студио да говори Миша Попович од Институтот за демократија, кој во подолго време и во континуитет се занимава со прашањето за доброто владење во Македонија, кое го опфаќа и овој феномен на непотизмот. Но пред да го започнам разговорот со мојот гостин Миша Попович, би сакал да подсетам на оваа информација која денеска ја вознемири јавноста за трагичниот настан во кој животот го изгубија 13 лица. На линковска врска од пред војната болница би требало да го имам нашиот колега Игор Стефановски. Игор, дали се слушаме? Боријан, имаме комуникација. Тоа како последна информација што беше прочитана од страна на директорот на оваа болница, 8 септември градската болница беше списокот од 32 хоспитализирани тука во градската општа болница 8 септември. Јас во интерес на јавноста ќе ги прочитам имињата: Никола Карамфиловски, Мерсел Незири, Есат Емурли, Јасмина Стојановска, Амет Бети, Бетим, Антонија Антониевски, Алајдин Сабани, Душан Стефановски, Лјумзи Далипи, Мануил Тримфиловски, Мухамед Шишко, Гуизим, Вјолца Стојановска, Серије Мустафи, Алице Узери, Горан Наумовски, Демира Али, Седа Јусуфи, Јетон Исмаили, Вјолца Ибраими, Халид Усеини, Мици Фикири, Јасин Јелсуфи, Фулкрие Сталифи, Јована Гарамтамилковска, еден е непознат, Абаш, Касми Фериди, пратен на клиника, понатому Илија Ристовски, Дијала Алили, Лјуан Али, како последен кој што е пратен на домашно лекување е Бејтула Нухиу. Ова се имињата кои што ги пред половина час ги прочита директорот на градската општа болница 8 септември, но потенцираш. Петмина се веќе починати. Станува збор за четворица машки и едно женско, идентитетот за сега не се открива, односно не е познат за јавноста, но и за роднините кои што чекаат тука секаква информација од страна на докторите за тоа кој во каква здравствена состојба е и нели неочекуваната за секого вечерва информација дали некој близок роднина починал. Тоа што го видовме пред малку во градската општа болница 8 септември, дека тука доаѓаат и веќе лицата од судска медицина за идентификација на починатите. Игор, само дали роднините на оние кои се загинати, оние кои се потешко повредени или полесно повредени, дали веќе ја добија информацијата за тоа? Да, дел од роднините добија некаква информација во однос на скршеници за нивните најблиски, меѓутоа се уште немаат информации тие роднини за кого веќе телата се наоѓаат во градска општа болница 8 септември и се без живот. Игор, дали списокот кој го прочита, дали меѓу тие лица има и лица кои го загубиле веќе животот? Боријан, моментално ни е слаба комуникацијата, ако можеш да го повториш прашањето. Дали лицата од списокот кој го прочита, дали меѓу нив има и такви кои го загубиле животот? Или ова е список на лица кои се повредени? Боријан, ќе те замолам уште еднаш да го кажеш прашањето. Игор, прашањето ми е дали од списокот кој го прочита ти сега пред малку, дали од тој список тие лица, меѓу нив има и загинати? Или се ова е список на лица кои се само повредени? Така, списокот кој што го прочитав пред малку, кој што го пренесе директорот на градската општа болница 8 септември, е за лицата кои што се хоспитализирани во ова здравствена установа, а за починатите нема се уште идентификација. Добро, тоа за да нема забуни, бидејќи се работи за мощне чувствителна ситуација и мощне чувствителни информации. Игор, дали има можеби некаква информација околу причините за оваа несреќа за која јавноста на вистина е шокирана?
Бориан, се уште немаме такви информации. Тоа го прашавме ми министерот за здравство Венко Филипчо, дали може би има некаква првични сознанија околу превртувањето на автобусот кој што беше превртен на автопатот Скопје. Тетово, меѓутоа, надлежните институции треба да дадат одговор како Министерството за внатрешни работи и обвинителството за причините и реалната причина во однос на превртувањето на автобусот, што дојде до оваа трагична несреќа каде што има 13 лица загинати. Морам да напоменам дека 7 починале на самото место, дека пак преостанатите или на пат кон болници или во самите болници на реанимација. Игор, ти благодарам за ова вклучување. Инаку да повториме информацијата која објавивме во дневникот, шоферот на автобусот преживеал, тој е на распит во полиција, се прави анализа на крвта и урината и веројатно се очекува од него да даде повеќе детали за тоа како дошло до оваа трагична несреќа. И во продолжение да го слушнеме и разговорот на колегата Антонио Крстевски со портпаролот на Министерството на внатрешни работи. Едно од прашањата упатени до него беа околу информациите за причините поради кои дошло до оваа несреќа. Со кои информации располага Министерството за внатрешни работи? Па, за жал, веќе имаме 13 починати и околу 30 на повредени. Она што можам да кажам е дека околу 16:45 автобус на Дурмотурс, кој што се движел од Скопје кон Тетово, излетал од патот и се превртел. Како резултат на тоа, нели се 13 починати и повредените се пренесени во скопските клиники главно. Двајца имаме во Тетовската болница, еден во Гостиварската. И разговарано е со возачот, тој е исто во болница. Во тек е увидот, на лице место се јавен обвинител, екипи на БВР. И кога ќе заврши увидот, соодветно ќе информираме за сите нови информации. Кога би можело да се случи да бидат соопштени информациите за несреќата, кои се причини? Увидот е во тек. Во текот на ноќта ќе продолжи сабаља. И кога ќе заврши увидот, кога ќе имаме било какви информации, ќе е соопштено на јавност. Тука беше и министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски, дали евентуално бил да ги види повредените? Да, тука беа и министерот Спасовски и заменикот Нухил и од тука се упатија во клиниките во Скопје за да видат каква е состојбата нели со повредените. Тоа се последните информации од теренот, а сега продолжуваме со темата на овој издание на Отвореното студио, непотизмот. Мише Попович, добро дојде и благодарам што ја прифативте поканата да бидете гостин во Отвореното студио. Навистина, жешка тема деновиве по објавувањето на повеќе информации дека роднини, дека функционери на одвладеачките партии ги запостиле, ги искористиле своите позиции за да ги запостат своите роднини или било кој им се блиски во некоја смисла од фамилијата. Кој е вашиот коментар како човек која следи оваа состојба од блиску со оглед на мисијата на Институтот за демократија? Дали непотизмот е нешто што е ендемска појава во Македонија? Пред да почнам би сакал да изразам сочувство до семејствата на загинатите и посакувам брзо оправување на оние што се повредени. Мислам дека најпрво треба да се кога се зборува за непатизмот во Македонија, мислам дека најпрво треба да се додаде и клиентелизмот. Непотизмот значи нели влијание кое што некој го остварува за да вработи свои блиски или за да оствари некаков приватен интерес за свои блиски. Меѓутоа клиентелизмот е многу поширока појава и тоа е всушност работа на патрони или во случајот на пример политички партии или некои видни политичари за да обезбедат на крајот на денот
влијание за, за време на избори. И тоа е, чина ми, многу помасовна појава, отколку вработувањето чисто од најтесен личен интерес кој што, на кој што јавноста денеска реагира. Меѓутоа, јавноста реагира и на клиентелизмот, сега да не бидеме неискрени. Оваа појава е симптом на лошо управување. Појава која што покажува дека институциите не успеваат да се заштитат од приватниот интерес на, на поедини лица кои што можат да остварат, значи тие лица можат да остварат некакво влијание во институциите за некои блиски да се вработат или на пример за партиски војници да може да се. Тука атрактивно тоа кога вработат. Познато е дека тоа не се некои позиции каде што се заработува многу и така натаму. За разлика од, од приватниот сектор, очигледно е дека овие места, овие позиции во, во јавниот сектор се многу поатрактивни. Па, тоа е нешто што е наследено и го гледаме ни за години. Значи, ние, нашите анкетни истражувања веќе некое време покажуваат две работи. Едно е дека државното вработување е нешто што е посакувано затоа што обезбедува некаква сигурност. И истовремено, паралелно на тоа, има и високи очекувања дека партиите треба да понудат работа на своите партиски симпатизери. Ова јас не го толкувам како одобрување на, на праксата, туку како научена лекција. И тоа е нешто што сметам дека треба да го истакнеме заради тоа што гледаме реакции во јавноста, гледаме реакции кои што јасно покажува дека граѓаните на Република Македонија не мислат дека е тоа нешто што е добро. Меѓутоа, истовремено, граѓаните се прилагодуваат на правилата на играта во општеството. Реагираат, но ако им се понуди нив, тогаш е во ред. Можете така да гледате, меѓутоа и не е секогаш тоа така. Знаете, во, во секојдневниот живот луѓето се прилагодуваат баш на за да преживеат. Или, например, се прилагодуваат за да се снајдат некако во животот. И сега, вие имате, например, во Македонија силна увереност кај граѓаните дека вработувањата се резултат на партиски влијанија или, например, на врски кои што се, еве, непотизмот го спомнавме, или, например, на мито. И тие очекувања се наречени споделени очекувања. Кога вие очекувате дека такви се правилата и вие се однесувате така, не заради тоа што вие го одобрувате тоа, него едноставно сметате дека тоа се обштествените правила, се прилагодувате на тоа. И клучно во ова е еден подолготраен процес на отпор, кој што гледаме дека се развива во обштеството, кој што реагира се пожестоко на ваквата пракса. Предпоставувам дека во овој коментар имплиците застапуваш теза дека сме во некоја, во некој процес на подобрување на тие состојби. Добро, јас се надевам дека сме во, во процес на подобрување, затоа што јас ја гледам реакцијата на, на јавност. Затоа што клучно и во борбата против корупција, и во борбата за подобри институции, за подобра, како би се рекла, политика, подобра држава, е гласноста на граѓанството. Да, значи, спремноста на граѓаните да организираат колективна акција за подобрување за на состојбата. За спротистават на, на овие. Да. Господине Попович, како изгледа на теренот оваа ситуација? Која е последицата од овој непотизам и клиентелизам кој долги години наназад е присутен во, во обштеството? Како тоа влијае врз доброто владење кое вие го следите и врз ефикасноста на институциите? Да. Секако кога вработувате луѓе кои што не се квалификувани, значи сега да направиме една разлика. Значи зборуваме за процес со интегритет кој што, например, ке овозможи без разлика дали вие сте некому близок,
ако сте добар да се вработите, и ако тој процес има интегритет, и ако граѓаните се уверени дека вработувањето има интегритет, значи дека на вистина на луѓето им се еднакви шансите доколку се исто добри, вие ќе почнете, идејата е да се вработат квалитетни луѓе на клучните места и со тоа институциите ќе функционираат подобро, затоа што сепак квалитетот на кадарот одредува колку една институција ќе биде квалитетно ќе работи. Заради тоа што не е само стручноста во прашање, туку стручните луѓе, оние кои што знаат дека се таму по заслуга, а не по заслуга за своето знаење, а не по заради блискоста кон некоја политичка партија или кон некој други, или, например, заради тоа што платиле за да го добијат тоа работно место, тие се посигурни и поотпорни на надворешни влијанија за, например, таа институција да не работи онака како што треба, односно да скршне од правилата. Тоа е првата корист од враќање на интегритетот на процесот на вработување во низа институции. Значи, зборуваме за јавната администрација, зборуваме за јавниот сектор, зборуваме за јавни предпријатија, зборуваме за предпријатија во државна собственост, еве така да ги наречам. Што покажуваат вашите истражувања? Што имаме? Кој работи во институциите на секое ниво? Колку се тие луѓе ефикасни? Мислам, добивате работно место затоа што сте роднине или партиски војник и потоа што? Како таа институција функционира? Па, да. Добро, ние пробавме да видиме еден мал дел во целиот спектрум на вработување. Односно, во последното истражување што го правевме, во јавните предпријатија и во независните тела, значи оние тела кои што одговараат пред собранието пред се, пробавме да видиме кој седи во управувачките структури на тие институции и увидовме дека првиот проблем со кој што се соочивме, што направивме? Направивме да од сите тие институции побараме CV-а. На луѓето кои се внатре. И сега луѓето кои што се во, да кажам, во приватен сектор, нив им е многу познато дека тоа е основниот начин како да вие проверите што човекот кој што аплицирал на работното место, што го добил работното место, што претходно направил, значи кое е нивното искуство претходно. Заради тоа што законските норми се релативно штури. Значи, тие пропишуваат дека луѓето треба да имаат високо образование, определено време работно искуство и отприлика тоа е тоа. И ние видовме дека според критериумите, огромен број на граѓани се квалификуваат да седат во управувачките структури на тие јавни институции. Сега, иако тоа делува вака убаво демократски, ние сакаме стручни луѓе на клучните позиции. Се разбира. За сите CV-а кои што ги побаравме, добивме 54% од одговорите. Значи, за 46% од CV-ата не добивме никаков одговор. Значи, или само ни доставија име и презиме институциите, што горе-долу може да се најде на интернет, или целосно не игнорира, или не одбија. Иако имаат обврска согласно законот за пристап до информација јавен карактер. Да, тие имаат обврска, да. И тоа укажува на првиот отпор што го имаат институциите да ја покажат таа страна на своето управување. И се што откривме? Откривме дека, например, 10% од луѓето што седат во управувачките структури, под управувачки структури се, најпластично кажано, тоа се директор, луѓе што седат во управните одбори, значи оние што го надгледуваат директорот, т.е. што му кажуваат теоретски како треба да ја управува институцијата, и оние што прават надзор, значи гледаат дали извештаите се како што треба, дали добро се работи административно, да, и финансиски. 10% од нив се со средно.
Значи, него 10% од луѓето што седат таму, не ги исполнуваат овие формални критериуми. Дури ни оние кои биле распишани на кои биле објавени на конкурсот. Сега да појаснам, 10% од тие што ни вратија, да. Сивија. Тоа е многу интересна бројка. Има дури и некои прилично, да. Има дури некои, тоа се изолирани случаи. А тие што не би вратиле, не би вратиле веројатно затоа што не биле. Тоа што е многу комотни, интересно, тие што не ни вратиле, тоа вистината да биде објавена, да. Или дознаена. Да, тоа што е интересно, тие што не ни вратиле се всушност големи јавни предпријатија. Како на пример? Како на пример ЈСП. Малите јавни предпријатија ќе ви ја покажат својата, ќе ви ги покажат своите недостатоци, ама тој е првиот чекор да се подобрите. Оне што крие, тој не сака да се подобри. И тоа е мојата, да кажам, така некако девиза. И зошто им ги побаравме сивијата? Им ги побаравме сивијата за да видиме колку оние што се во управувачките структури имаат искуство од областа на каде што се ангажирани. Каде што се ангажирани. Затоа што јас може би сум работел во невладина организација и сум истражувал, например, јавно мислење и добро управување. Не можам да седам во АЕК. Така, бидејќи ништо не знам за тоа. А имам 10 години, да речеме, искуство во област. Или 5 години. 43% немаат скоро никакво искуство од областа на институцијата каде што управуваат. Тоа е запрепастувачка бројка. И тоа е кај јавните предпријатија. Кај јавните предпријатија и предпријатијата од државна собственост, значи јавно предпријатие на пример Комуналец, тоа е во основано на од општина или од влада или трговско друштво како Елем. Кај независните тела, значи оние агенции, комисии и така натаму, 27% од управувачката структура нема баш некое конкретно искуство предходно со кое што би се квалификувало. Значи тие имаат формално критериуми, може и да имаат на пример 5 годишно работно искуство, меѓутоа кога ќе видите внатре кое е тоа искуство, може да е целосно нерелевантно за она што треба да го работат. И тоа е проблемот. Тука влегуваме веќе во нешто што се најавува, меѓутоа нешто што е целосна промена на парадигмата на тоа како вие одредувате кој треба да седи во управувачките структури на институциите. Што вело? До сега критериумите беа да имате високо образование или на пример да имате високо образование во правни науки, економски науки и така натаму. Луѓе кои што цел живот се занимаваат со, еве, вие сте новинар, знаете, имате новинари кои што цел живот се занимаваат со истражувачко новинарство, имаат големо искуство во истории кои што откриваат корупција, а се има завршена општа и компаративна книжевност. Например. Тие се многу по-квалификувани од некој правник што работел, не знам, во некоја институција, во правно биро. Потребно е да се смени целосна парадигмата на тоа што вие сметате за квалификација. Зашто? Затоа што знаеме дека образованието само по себе не е доволно добра квалификација. Тоа може да ве, може би животот ве одвел во некои други води и вие сте станале на вистина стручен за тоа што сте го работеле, а едноставно не сте го завршиле тој факултет. Тука доаѓаме на една друга дилема која се отвара еве со изборот на денеска подпредседател на Државната комисија за спречување на корупцијата, кој е баджанак на спикерот Талат Џафери, но воедно според сите искази на комисијата за избор, која овој пат беше составена за селекција, која беше составена на начин кој требаше да биде непартиски, станува збор за човек кој е навистина квалификуван. И се што правиме во една вака, особено во држава каква што е Македонија, каде што не знаеме се уште колку сме точно, но предпоставуваме некоја бројка од 1,5 милиони, 1,800 илјади, каде што сите се некако поврзани.
Што станува со тие луѓе кои навистина се квалификувани, но некако се по некоја основа во роднинска врска или во некаква ваква фамилиарна врска каква што е господинот Нуриев? Да. Ја и бев кога беа интервјуата, затоа што бев еден од пријавените да слушам и да поставувам прашања. И навистина господинот Байрами беше долго време еден од најдобрите кандидати. Понатаму како доаѓа некои искусни се поместуваше, меѓутоа навистина се покажа како добар кандидат. И сега тоа го поставува клучното прашање. Секогаш ќе има сомнеш додека има недоверба во институциите. Како што кажав на почетокот. Ако граѓаните, а они тоа го гледаат од пракса, сметаат дека начинот на кој што се вработуваш е преку врски, дали се тоа партиски, роднински и така натаму, вие едноставно не можете да верувате дека некој е вработен поинако, особено на некоја таква функција. Да. Сега јас можам да кажам, како некој што присуствувал таму, дека тој процес имаше интегритет. Исто како што некои политичари пробуваат да кажат не, нема фаќање врски кај некој од вработувањата. Меѓутоа, се додека не се врати довербата во институциите и довербата во интегритетот на процесот на избор, граѓаните секогаш ќе бидат скептични. Јас не се обидувам да ги убедам сите во тоа. И резултатите ќе покажат. Овдека многу по ќе биде видливо, затоа што антикорупцијската комисија е експонирана, ќе гледаат луѓето дали се дали е направен добар избор или не. Меѓутоа тоа што е потешко е овие другите вработувања по ЕЛМ, МЕПСО, да се види кој е ефектот и дали навистина тие луѓе заслужиле да бидат таму. И сега прашање е на расчистување на случајот за да ако навистина процесот не бил со фаворизирање, да покажат. И тоа е обврска на институциите. Постојат ли механизми кои би биле во таа смисла релевантни да оценат? Такви дилеми се појави и при изборот на проекти кои ќе бидат поддржани од фондот за поддршка на иновации. Проекти кои од една страна некои велат се многу интересни и би можеле да бидат продуктивни за општеството доколку се реализираат, но воедно делот тој проект е нечија снаа или не повторно не би било фер да се дисквалификува некој доколку навистина носи во себе нешто добро. А од друга страна, потребни се механизми и филтри кои ќе ги заштитат институциите од луѓе неквалификувани кои влегуваат во нив и со самото тоа ги прават институциите неефикасни во нивната главна мисија да бидат сервис на граѓаните. Постојат ли механизми кои може таа доверба на јавноста некако да ја повратат? Особено ќе нагласам во доста специфични околности во едно општество мало, какво што е нашето, каде што навистина сме сите некако на извесен начин врзани едни со други. Не, мислам дека тоа не е толку поврзано со тоа што сме мало општество. Меѓутоа сме поврзани со тоест, поврзано е со тоа што едноставно граѓаните немаат доверба во институциите. Секогаш ќе се случува тоа. Како да се врати процесот? Па прво институциите треба подобро да работат. Пусто, има ли можности за санкции? Например, еве, сега Државната изборна Државната комисија за спречување на комисијата најави дека ќе преиспита некој од овие вработувања за кои постои сомнеш во јавноста. Постојат ли санкции доколку се утврди дека некој е вработен заради тоа што е нечи роднин? Да. Тука треба да се утврди судир на интереси и кога тој судир на интереси ќе се утврди дека не е пријавен на време, тој уствари процесот кој што сега во Фондот за иновации, всушност со помош на, ако не се лажам, Transparency International, се случува. Сега Transparency International им помага, сега, да не сгрешам, ама јас така знам,
невладината организација им помага на фондот, всушност, да го истераат процесот со некаков интегритет. Истото и со судирот на интереси, мора, ако се утврди, тука више мора да има санкции. Мора вие да ги да го декларирате интересот предходно, да го најавите дека го имате. Значи да пријавите дека, не знам, некој ваш близок сака да се вработи таму и дека вие сте ги преземале сите чекори да го исклучите вашето потенцијално влијание на процесот и се додека тоа се документира. Тоа е знак дека институциите почнуваат да си ја работат својата работа. Ние имаме, да кажам, системски обид и тоа подолго време да го криеме судирот на интереси. Еднаш правев интервју во Агенцијата за вработување, за администрација се извинувам, и ги прашав добро колку писма има дека некој влегол во судир на интереси. И тие ми рекоа нема ни едно писмо. И како е тоа можно да во Македонија нема судир на интереси, па луѓето се иземаат предходно. Тоа звучи убаво, ама јас на пример би бил посреќен кога би имало документација, кога луѓето не би се иземале предходно во смисла на воопшто да не стојат во комисија, него ако биле предложени во комисија за вработување, да стои ова лице се иземало и заради тоа е дојдено некој друго лице. Значи, кога вие ќе видите дека има таква документација, дека на вистина луѓето, а веројатно е дека ќе се влегува во судирни интереси, кога ќе видите дека има документација, тоа значи дека почнал системот да се враќа. Дека институциите си ја работат. Мише Попович, ви благодарам што бевте гостин во Отвореното студио. На крај од ова издание на Отвореното студио да го погледнеме и прилогот на колешката Кристина Атовска за повторно околу ефикасноста на институциите, овој пат во правосудниот систем. До гледање. Се наоѓаме во основниот суд во Куманово, каде е сместено и основното јавно обвинителство во овој град. Со мене е вишиот јавен обвинител, односно шефот на вишиот јавно обвинителство, господинот Хајлурахи. Господине Хајлурахи, ви благодарам што ни дозволивте да влеземе овде како што ни ветивте. Како што ветив и претходниот пат, кажав дека ќе одиме и ќе направиме краток прилог за условите во основното јавно обвинителство во Куманово. Накратко, за истите ќе ве запознае и јавниот обвинител во основното јавно обвинителство во Куманово, Теута Бедил Рамадани. Да, благодарам. Рамадани, дали ова е само еден ходник на првиот кат од обвинителството? Дали ова се единствените простории кои ги користи обвинителството или имате повеќе простори на располагање? Да, значи моментално јавното обвинителство во Куманово е сместено во оваа страна, во една страна на ходникот, на судската зграда и ги користиме единствено само овие простории што се тука. Повелите. Повелите. Колку простори има вкупно? Има 8 канцелари, каде што се сместени сите обвинители, заедно работат со стручни соработници во исти канцеларија, по двајца обвинители се сместени, таму се води истрагата, се сослушуваат странки и значи имаме проблеми со водење на истрагата, немаме просторија каде што се треба да се сослушуваат странките, малолетни лица, оштетени, жртви. Во овој ходник што е ова што можеме да го... Во ходникот се сместени, како архива служи ходникот, овдека се постарите предмети, што ги користиме од време на време, ако некој адвокат или некоја странка поднесува некое барање за било што повторување на постапка или така натаму, тука се сместени, бидејќи немаме простор за архивата. Исто така, вреќите што ги гледате, значат повелите, да? Корпора деликти се вреќите
истите имат, некои имат дрога, некои оружје, секира или било што се предмет за и доказ за. Сакате да кажете дека веднаш до ова архива која се наоѓа во ходникот, во овие вреќи кои ги имате на подот се наоѓаат запленети оружје и запленета дрога? Да, да, исто така и по канцеларијата на обвинители имаме вакви вреќи и докази. Корпора делихти. Сите јавно обвинителски службеници се грижат, максимално, значи максимално се трудат да ги чуваат овие докази, а немаме определено лице ниту е назначено од повисоките обвинителци. Кога обвинителите вршат разговор или распит на некое лице во своите канцеларии, тогаш овој ходник останува празен? Мислите за да ги чува некој вие? Имаме јавно обвинителски службеници кои се сместени во првата канцеларија во приемно оделење, повеќе четворица се сместени во една канцеларија, во тие случај едниот од нив излегува, помага на јавниот обвинител, чува ако е потребно и странките кога некои су попроблематични, исто така и судската полиција помага. Меѓутоа вие немате ваше обезбедување, нема. Го користите обезбедувањето нема. На судот? Немаме наше обезбедување. Судската полиција ни помага во тој случај, да. Како може да продолжиме понатаму? Да, дозволите да влеземе и да видиме како изгледа канцеларијата. Канцеларијата на обвинителите? Еве, значи од таму почнеме. Конкретно сајла имаме како, да. Како корпора. И ова е запленет материјал. Да, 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 така. Значи, канцеларијата на обвинители су тука, можете да влезете во една канцеларија да видите во какви услови работа. Ова кршење на законот за јавно обвинителство, нели ова и небезбедно? Затоа реков, значи за безбедност на доказите се грижат сите јавно обвинителски службеници и јавните обвинители ги чуваат тие што су некои докази каде што планира да покренат обвинение, ги чуваат во нивните канцеларии заклучени. Овдека се повеќе на тие предмети каде што отфрламе за да ги вратиме во полиција или пак на странките. Така да се грижиме ние постојано за тоа, ама немаме определено лице да го направи тоа. Ако може сега да влеземе во некоја од канцеларијата? Можеме, еве, повелете тука. Вака, овдека е канцеларија на обвинителка Татјана. Еве како изгледа бирото на еден јавен обвинител. Овдека се сместени стручни соработници, двајца, Орхан и Кристина моментално е волонтерка. А каде се вршат распитите? Овде се испишува? Тука се врши распитот, овдека седи адвокат и странката. И вака се врши распитот на странките. Се чувствуваат ли вработените овде безбедни во вакви услови? Не, не се чувствуваат безбедни. Реално нема ниту еден метар од обвинителот или од службеникот до лицето врз кој се врши распитот. Значи не се чувствуваат ни обвинителите, ниту јавно обвинителската стручна служба, не се чувствуваме безбедни. Имаме и непосредни закани, онака што не можеме да ги ажурираме со некој предмет, него вака како најави. Меѓутоа мора да се завршиме работата и во вакви услови успеваме да стигнеме некој резултат, да бидеме ажурни до негде. Сколку обвинители располага Кумановското обвинителство и со колку стручни соработници? По систематизација се предвидени 13 обвинители минимум да бидат во ова обвинителство, меѓутоа ние сме 8 плюс 1. Тоа значи дека 8 обвинители што постапуваат по предмети и јас како основен обвинител сега моментално во ова основно јавно обвинителство. Стручни соработници имаме тројца со правосуден испит и четворица само како приправници. Колку недостасуваат според систематизацијата? Обвинители? Недостасуваат 5 минимум. А и стручни исто така недостасува. Стручни соработници и помошен кадар, значи недостасува, пошто е големо обвинителство со проширена надлежност, опфаќаме и два гранични премини, Табановце и Девебаир, а тие су фреквентни гранични премини, каде што секоја недела имаме притворенички предмет, поитно што се работи, затоа што дежураме 24 сати секој ден од неделата. Успевате ли да се справите со обемот на работа со оглед на тоа дека недостасува кадар овде? Да. Успеваме со тоа што работиме и после радно време. Значи, да излеземе да ги оставиме вработените да работат. И уште едно важно прашање кое ни се наметнува е очигледно за финансиите, односно за финансиските средства со кои располага
обвинителството, дали се доволни, дали имате финансиски проблеми освен недостатокот на кадар, бидејќи вишиот јавен обвинител веќе спомена дека целото обвинителство всушност работи со половина сила токму поради недостатокот на финанси и токму поради тоа се случуваат подредени доцнења. Дали вие имате такви проблеми? Да, сите обвинителства во цела Македонија го имаат тој проблем. Значи, имаме случаи каде што не се плаќат на време вештите лица кои изготвуваат вештачења за истрагата, ниту преведувачите не се плаќат на време. Тогаш се покажува разочарување и фрустрација кај тие лица што помагат во истрагата и одредени случаи не сакат да си вршат вешт наод и мислење, ниту пак да дојдат на превод. Меѓутоа, ние имаме такви непосредни контакти и ги молиме дека ќе биде исплаќањето покасно. Во такви некои ситуации го решаваме проблемот на тој начин. А ви се случило одредена институција да одбие да ви достави одреден наот или извештај токму поради финансиите? Да, имаше и такви ситуации кај нас во обвинителство во Куманово, неколку, 2-3 случаи. Меѓутоа успеавме да го решиме со добра комуникација, да го надминеме тој проблем и да не ни представува пречка, затоа што многу е битно на време да се врши истрагата, да се подготви предметот за судење, за обвинение и за понатамошна постапка. Колкав простор вам ви е потребен, па во смисла и на обезбедување и на и зачување на сите овие и архиви и доказни материјали за да може да функционира обвинителството онака како што му доликува на едно обвинителство. Да, потребно е да го решиме прашањето со објектот. Ние со председателката на судот направиме една одлука за рокада на спратот и сега очекуваме со проектот ИПА 2015 да се реновира горниот спрат на судот, каде што ние ќе се сместиме таму после реновирањето, овој дел ќе остане на судот. Меѓутоа и тоа не е решење, затоа што истите простори ќе ги добиваме, ќе добиваме малку повеќе од тоа, 3 канцеларии. Нашиот план е да го добиваме и другиот дел од ходникот, каде што е сместено водостопанството. Работиме на тоа и со вишиот обвинител и со директорот на водостопанството, работиме на тоа да го добиваме и тој дел, затоа што не наликува на обвинителство да работи во вакви услови. Еве и под услов да се добијат другите простории што се предвидени горе, значи нема да биде решение за проблемот, туку само импровизација на бидејќи секако нема место за доказниот материјал и за целата оваа архива. И за обвинителите, секој обвинител да има своја канцеларија, кај што ќе може да ги обава редовно јавно обвинителските работи. Така да, најавеното решение не е решение, туку само импровизација на изнаоѓање на соодветно решение. Исто така и канцеларските услови, бидејќи сме влегле во вашата зграда, во Скопското обвинителство, во на нова зграда на КЕОТ, меѓутоа таму има услови за вршење распит и одреден одалеч да лечаме стот. Не, значи во основното јавно обвинителство Скопје, за разлика од другите обвинителства, има посебна просторија за сослушување на странките. Сметате дека треба во секој обвинителство? Секако да, да, тоа е по стандарди и такви налагат условите за работа. За крај само уште една работа, бидејќи видовме дека нема чувар напред пред вратата, има апаратче на кое веројатно се уклучува на некој пин, меѓутоа ние кога стигнавме беше отворено. Дали некогаш се случило овде да упадне некој кој не припаѓа овде, некој кој дошол да се послужи со другите служби во оваа зграда, или дали некогаш се случило да недостасува некој доказ или некој документ, дали не се случило да украде некој нешто од овде од ходников? До сега не се случило некој да украде некој документ, доказ или некој предмет, меѓутоа напад од странки, од криминалци сме имале во ходникот, ги повикаме судската полиција да интервенира и да помага и така некако сме го решили проблемот. Сакав да кажам, бидејќи заборавив да спомнам дека го имаме и еден проблем, тоа е Крива Паланка, обвинителството за Крива Паланка. Во 2015 година со одлука на претходниот републички јавен обвинител ни е дадено задолжение да постапуваме по предметите во јавно обвинителство Крива Паланка и да застапуваме обвиненија на судење, бидејќи таму нема ни еден обвинител моментално. Затоа што значи дека обвинител патува до таму и се да, патуваме и јас патувам секоја недела еднаш неделно и еден обвинител да застапува предмети на судење и тоа ни е представува голем проблем и затоа мора да најдеме решение да се реши тој проблем.
Обвинителке, ви благодарам што ги отворивте вратите за нашата камера. Се надевам дека следниот пат кога ќе дојдеме, ќе ве најдеме во малку подобри услови. Се надеваме ние и јас ви се заблагодарам што покажувате интерес и што се обидувате да преку вас еве да најдеме начин да го решиме проблемот, инаку во многу лоши услови сме и самите гледате. Мора потитно да се постави, да се интервенира и да се реши проблемот на нашето јавно обвинителство. Благодарам.